Министре, мене ме интересираат конкретни работи. Значи, зошто се набави акцелераторот ако немало просторија каде да биде вграден? Кој да го набавил? Ме разбирате? Логички прашања. Граѓаните ги интересираат тие работи. Тоа ме интересира. И втора работа, повеќе како коментар, можете да одговорите, можете да коментирате, можете како сакате. Лично сметам дека партизацијата го уништи македонското општество. 3 години тоа го зборувам овде. Лично, не зборувам од други. Сум видела како луѓе кои што не се со иста политичка провениенција како јас, не третираат мене и моето семејство за разлика од своите. Делбите на свои туѓи го упропасти целиот систем на вредности. Доаѓам од докторска фамилија и многу добро ја знам етиката и што значи да помогнеш на човек. И тоа влегува во кодот и во воспитанието на една личност. И тоа го правам на друг начин. Но не можам да разберам зошто од времето кога вие бевте министер па до сега работите не се подобрени на тоа ниво. Дури напротив, се многу влошени. Еве еден апел до сите и благодарност за оние кои што се професионални и си ја вршат работата. Немам повеќе прашања.